Секоја година околу 30 студенти од Делчево кои студираат во соседна Бугарија заминуваат на работа во Америка. Дел од нив се враќаат и сакаат пак да се вратат во Америка, но дел остануваат таму да работат на црно. Разговараме со Сандра Мицева, студент на Економски факултет во Благоевград, и со Ален Мулачки, студент на теологија. Сандра, да ни кажеш повеќе за таа програма Work and Travel. Што значи таа и како дојде до неа за да замениш во Америка? Па вака, Work and Travel програмата е нешто кое што за нас студентите како свето нешто. Ако не би била таа, никогаш не би отишле во Америка. Па вака, ние 4 месеца работиме без престан, има многу малку спиење, но, како да кажам, парите се мотивација. Во Аляска се заработува многу, значи многу. Просечно се заработува, ние кога што ги заработиме студентите за 4 месеци, овде просечен човек со просечна плата не би заработил за една година. Сандра, дали би се вратила повторно во Аляска и ако би можела да бираш да живееш во Америка, односно Аляска и тука, на што би се одлучила? Дали би се вратила во Македонија? Значи да не се лажеме, овде ми е фамилијата, пријателите, ова е мојот живот, но Аляска ми е во срцето, значи таму животот е... Се некој ќе рече, ајде, Аляска, ескимоси или не знам што, како се преживува. Никога сме таму, таму е, значи, постојано ден, нема ноќ. Има, Аляска е преубава, има преубави планини, воздухот е пречист. Значи, ние сме околу многу, многу, многу балканци, таму веќе се ни не се зборува англиски како прв јазик, него само ќе чуеш некој да зборува или на српски, бугарски и македонски. Ален, колку си задоволен од ова искуство што беше во Америка на Аляска? Задоволен сум многу, затоа што тоа е на големо искуство за нас младите, бидејќи не секој има можност да прошета на секаде во светот или дури ни во Европа. На нас преку факултетот ни се возможува да отидеме дори до Америка и таму да видиме како живеат луѓето, како се функционира подобро од овде. Ален, јас би те запрашала исто, дали би се вратил во Делчево да живееш по завршување на факултетот или сепак твоја крајна дестинација ќе биде некој од овие светски дестинации за живот и на работа? По завршувањето на факултетот, сакам да се вратам и да работам во Македонија. Не студирам теологија, да работам во Македонската православна црква, но не знам, може би не Делчево, а некој од поголемите градови, може би Штип. Ален, какви се перспективите на младите во Делчево? Еве, го немаат сите тоа, ја немаат сите таа можност да заминат во Америка. Таа сезонска работа тука што се нуди во Делчево, колку е добра за нашиве студенти овде? Сезонската работа која се нуди овде во Делчево, не знаеме каква е, не е воопшто добра. Единствена сезонска работа овде во Делчево, знам, се само берењето вишни или нешто слично. Овде има исто така една фабрика која ги преработува тие вишни, но освен тоа за летото не знам, не гледам друга перспектива или тоа дури не е перспектива. Единствено место за работа за сезонска работа во градот. И келнерите исто. Па јас не знам точно, но мислам дека не е повеќе од 300-400 денари на ден, 8 сати, може би повеќе.